Драги наши првооделенци, почитувани родители и наставници. Останало од памтивек верувањето од нашите баби и дедовци дека за да тргне работата онака како што посакуваме, треба да ја започнеме понеделнички. Можеби токму затоа оваа учебна година започнува не на 1 септември, како што сме навикнале, туку денес на четврток. И нека биде така. Нека новата 2017 и 2018 година биде среќна, успешна и плодна со знаења за сите ученици. А особено за тие кои денес за прв пат седнуваат во училишните клупи. Драги првачиња, овој убав денешен ден е ваш ден, ден за радост, гордост и паметење. Вие денес за прв пат го слушате убавиот звук на училишното ѕвонче, но и топлиот и добронамерен глас на вашите наставнички. Вие денес станувате составен дел од училишниот амбиент, свртувајќи нова страница во вашите животи. Вие од денес па натаму сѐ повеќе и повеќе ќе го започнувате училиштето, ќе го запознавате училиштето како вашиот втор дом. Тоа се неколку значајни нешта кои треба да ве прават среќни, затоа што училиштето е тоа што го трасира убавиот и прав пат кон иднината, патот кон живот каков што заслужувате. Тој пат започнува со првата напишана цртка, со првата научена буква и со постепеното откривање на тајните на македонскиот јазик, математиката, природните науки и другите предмети кои ќе ги изучувате. Вам ви останува да бидете послушни и дисциплинирани и вредни, да ги слушате внимателно вашите наставнички и да бидете активни во процесот на примопредавање на знаењето. Колку повеќе ќе научите, колку повеќе ќе знаете, толку повеќе ќе бидете успешни во понатамошниот тек во вашите животи. Јас како градоначалник и како човек кој многу ве почитува, вас, децата, ве советувам да бидете ученици и деца за пример и да уживате во новата средина. Тоа ви го велам затоа што училиштето не претставува само извор на знаење, туку и место каде што се развива вистинско другарство. А тоа подразбира и можност да се каже или слушне добар збор. Да се подаде и прими рака за поддршка и помош. Тие вредности се бесценети, а се паметат и траат вечно. Кога еден ден ќе се видите пораснати и успешни, ќе знаете дека таа успешност се должи на вашето образование. А нам, веќе пораснатите, на заедницата и општеството, не ни преостанува ништо друго, освен да вложуваме во иднината. А иднината сте токму вие. Со уверување дека Општина Струмица секогаш ќе биде на ваша страна, ви го честитам првиот училишен ден со желба да имате успех во учењето и безгрижен детски живот. Ви благодарам.